Утре во Љубанци ќе започне со работа ликовната колонија Љубанци 2019. На годинашната девета ликовна колонија ќе учествуваат дваесетина ликовни творци од земјава и од странство. Дел од домашните ликовни уметници кои ќе земат учество се Данчо Ордев, Илија Богоевски, Владимир Лазовски, Ристо Андеев и други. На годинишнава ликовна колонија ќе учествуваат автори од Република Србија, Владан Рангеловиќ и Вукашин Станковиќ. Како што соопштија од општина Бутел, граѓаните ќе можат подблизу да се запознаат со ликовниот уметник од Ниш Владан Рангеловиќ, бидејќи од понеделник во просториите на општината ќе бидат изложени 20 негови слики. Инаку тој веќе неколку години учествува на ликовната колонија во Љубанци. За една недела, колку што ќе работи колонијата, ќе бидат создадени околу триесетина уметнички слики, главно со мотиви од старата љубанска архитектура и убавините на Скопска Црна Гора. И годинава неколку уметници ќе работат скулптури во дрво и мермер. Исто така на 18-ти во вторник ќе се одржи и традиционалниот детски ликовен ден, кога дваесетина најталентирани ученици од основните училишта од општина Бутел ќе се дружат и заедно ќе творат со познатите уметници и ликовни педагози. Организатор на ликовната колонија е општина Бутел во соработка со Здружението на ликовни педагози Скопје. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Бутел, а ликовната колонија ќе работи до 21 јуни.